Почитувани добар ден. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е координаторот на пратеничката група на СДСМ и поранешен министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Господине Спасовски, СДСМ предложи предлог закон за бранители. Во ваше време, додека вие бевте на власт, таков предлог поднесе и лидерот на достоинство Стојан Чангелов. Изминатава недела гледаме различни препукувања помеѓу СДСМ и Стојан Чангелов во однос на законот за бранители, иако тоа го има и од страна на други политички партии. Што е разликата? Има ли клучна некоја разлика во однос на законот за бранители кој што беше предложен и заглави во собраниска процедура во ваше време и оној кој што се предлага сега? Да, ние поднесовме предлог закон со кој што сметаме дека треба да се затвори ова прашање кое што предолго е отворено, каде што семејствата на починатите бранители не се обештетиле, каде што треба да влезат во оваа категорија и оние кои што го дадоа својот живот преку некои незгоди кои што се случија, трагедии би рекол, не знам, хеликоптерската несреќа и така натаму. И во суштина, многу е важна политичката волја и многу е важно да имаме што е можно поголем консензус во однос на политичките партии. И тоа е причината заради која што ние сега го поднесуваме, заради тоа што имавме јасно изразена волја и од страна на ВМРО-ДПМН, и од страна на ЗНАМ, и од страна на СДСМ и така натаму, кој што смета дека треба да се донесе ова законско решение. Зошто како предлог законско решение, кое што и беше во ваше време предложено, не се изгласа тогаш? Затоа што не се создадоа услови. Вие знаете и законскиот текст кој што го предложи ВМРО-ДПМН на почетокот од годината, и тој се најде на дневниот ред на собранието во тоа време. Набогу дојдоа изборите, се распиша, не можевме да го носиме како законски текст. Така да сега сметавме дека е добро на почетокот на мандатот собранието да пристапи кон решението на ова прашање, како што има и низа на други прашања за кои што ние сега како дека ќе ги отвараме во наредниот период, за кои што ќе сметаме дека треба да донесе соодветно одлука Македонското собрание. Сметате ли дека ќе има епилог од ова предложено законско решение со оглед на тоа што предизвика и своевиден раздор во владината коалиција? Јас се надевам дека ВМРО-ДПМН ќе го одржи својот став да даде подршка на законското решение, исто како и пратениците на движењето ЗНАМ, и да низ една парламентарна дебата дојдеме до решение кое што би било поволно за сите. Тука се вреди. Апсолутно сметам дека не треба да навлегуваме во насока на тоа дека на овој начин ќе се предизвикаат нарушување на меѓуетничките односи, не знам, ќе се предизвикуваат одредени тензии и така натаму, заради тоа што не може ниту една дебата која што се отвора во собранието да биде дебата за создавање на одредени тензии. Напротив, сметам дека законодавниот дом е местото во кое што треба да ги отвориме сите можни дебати и овде да разговараме, и овде да ги сочиме аргументите. Знаете, само ако отварате дебати вон институционално, само тие дебати може да создадат сериозни проблеми. Затоа сметам дека тој став кој што го имаше мнозинството во собранието при утврдувањето на основаноста од носење на ова законско решение по скратена постапка, дека треба да продолжи и понатаму. Иако потезите кои што сега се влечат во собранието во однос на прекинувањето на постапката за носењето на законското решение, понатаму председателот Гаши има двојни стандарди во однос на свикување на седницата. Ако се работи за задолжување за унгарскиот кредит, тогаш може да се свика седница на Комисијата за финансирање и буџет. Доколку се работи за законот за бранители, тоа не може да се направи. Тука постојат двојства во однос на функционирањето. Наближуваат 100 дена од изборот на новата влада.
како координатор на пратеничката група на СДСМ во законодавниот дом, сметате ли дека како пратеничка група сте доволно гласни во однос на законите кои што се носат? Ние апсолутно сериозно, посветено работиме во овој дел за да можеме и преку понуда на одредени законски решенија, меѓутоа и преку едно сериозно разгледување и посветеност во работата при носењето на законските решенија да укажеме на се она што е негативно или што ни се случува. За волја на вистината, сами можете да видите дека нема ниту доволно предлози кои што ги понуди владата или парламентарното мнозинство за кои што ќе можеме ние да разговараме. Знаете, имате доставување на законски текстови, започнување на процедура во собранието, добиваме после тоа известување дека 11-12 предлог законски решенија се повлечени, па се прави доработка. Вие се сеќавате за носењето на Законот за организација и работа на органите на државната управа, со која што се зголеми бројот на министерствата, правдајки се дека на тој начин ќе се реализираат владините политики и така натаму и така натаму. Кога го споменавте унгарскиот кредит, ставот на вашата партија во собранието беше дека тој е коруптивен. На што ги должите овие тврдења? Ние ги кажавме нашите аргументи зошто сметаме дека ваквото задолжување е прво задолжување кое што беше договорено сосема вон институционално. Вие имате партија која што беше во опозиција и лидер во опозиција, најавува и преговара дека ќе има одредено задолжување од 1 милиарда евра од европска држава. Сите разговори, преговори и така натаму се одвива вон институционално. Тоа само покажува дека ако некој работи ги правите вон институционално, тие работи не се во интерес на државата. Второ, укажувавме таму и на одредбите кои што стоја во делот на провизиите, трошоците и така натаму за кредитот, кои што воопшто не се дефинирани во законскиот текст. Тие може да бидат од до одредена сума која што секако може да биде коруптивна и да заврши на одреден. Најважното е што со мнежите се сите дека тоа се во суштина пари од Кина, кои што ги има земено Унгарија и понатаму се пласирани во државата. Така да и во тој аспект, ако погледнеме, сметаме дека апсолутно нити е добро, нити е поволно, нити ќе допринесе нешто за подобрување на животниот стандард на граѓаните. СДСМ неретко излегува со став дека ДУИ им помага на ВМРО ДПМН во однос на носењето на одредени законски решенија. После смената на власта, какви се вашите релации со ДУИ? Прво, да кажам дека неретко ДУИ помага на ВМРО ДПМН, а не дека СДСМ излегува неретко со ставовите. Ние само ги гледаме потезите кои што се влечат во собранието во овој период. И на основа на тоа што се прави во собранието во овој период, ние излегуваме со ставовите. А зошто е тоа така? Вие се сеќавате дека премиерот Мицковски и ВМРО ДПМН после завршување на изборите, пред формирањето на владата, рекоа дека ДУИ е веќе минато во Македонија и во македонската политика. Дека ДУИ е партијата која што за ништо веќе не се прашува и не може да одлучува. Ако сакате, еден дел од македонските граѓани дадоа подршка на изборите на ВМРО ДПМН токму и за ваквиот однос и пристап кон ДУИ. Дека тоа е партија која што е целосно дефакторизирана и дека веќе никој во Македонија нема да ја прашува неа. Сега што имаме во суштина? Се формира владата, дури пред да се формира владата, веднаш имавме прва успешна средба и соработка или преговори помеѓу ВМРО ДПМН
и дуи кои се одвиваат тука во законодавниот дом, а се однесуваше на поддршка на Законот за организација и работа на органите на државната управа. Сега, вториот пат е гласањето за Законот за локална самоуправа, кој што треба да се донесе исто така со двотретинско мнозинство. Меѓутоа, законско решение кое што целосно го девастира уставниот поредок во државата, бидејќи после носење на законско решение во кое што вие кажувате дека не треба да има избори така како што предвидува Уставот, него ние ќе си утврдиме како една елита во собранието дека тие ќе се одвиваат така како што ќе запишеме во законското решение. Повторно, соработка помеѓу ВМРО-ДПМН и ДУИ во овој поглед. Како партија, Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, ние сме секогаш отворени за соработка за сите прашања кои што ќе бидат од интерес на државата. И тука нема дилема дека за секое политичко прашање ние треба да разговараме. За многу од прашањата ќе најдеме заеднички јазик. За исто така многу од прашањата нема да се сложиме, нема да се усогласиме заради тоа што имаме низа на причини, дали се тоа идеолошки, дали се економски, дали се, не знам, други политички и така натаму. И тоа дебата секако дека треба да има и треба да се разговара. Така да, коалицијата ВМРО-ДПМН ДУИ е на едни сериозно добри односи поставена сега и мене нема да ме изненади. И за очекување ми е дека во наредниот период ДУИ би била сигурно дел од владата. Кога се донесоа измените на кривичниот законник, вие изјавивте дека ги гледате како можност за поголема ефикасност кон кривичните дела, а не како проблем. Председателот на партијата, Венко Филипче, неодамна изјави дека сгрешивме со носењето на измените на кривичниот законник. Од оваа временска дистанца се согласувате со него или останувате на истиот став? Ако разговараме за носењето на ова законско решение, јас апсолутно и тогаш и сега сметав дека ние немаме потреба да го носиме тоа законско решение. Зошто? Заради тоа што од една страна зголемувањето на ефикасноста во постапката, било која што ќе се води, или отварање на можноста да се детерминираат кривичните дела според елементите на кривичното дело и да не се оди со едно кривично дело, не донесе ништо добро за државата и затоа сметам дека апсолутно тоа законско решение не требаше да биде донесено. СДСМ во престојниот период треба да организира конгрес на партијата. Кои сите процеси следуваат периодов? Ние знаете дека после изборот на новиот председател на Социјалдемократскиот сојуз започнаа сите постапки кои што се однесуваат за внатрепартиското организирање. Сега во моментот се донесе одлука на Централниот одбор на партијата за отпочнување на постапка за избор на делегати на Конгрес, оглед на тоа дека на претходните делегати им истече 4-годишниот мандат и сега на терен практично во местните одбори и општинските организации ќе трае постапката за предлагање и избор на нови делегати на Конгресот, меѓутоа и постапка за предлагање на членови на Централниот и на надзорниот одбор, така да донесен е правилник за тоа кои се критериумите, начинот на изборот. Очекувам дека таа постапка ќе се заврши во роковите кои што се зададени од страна на Централниот одбор, се со цел да можеме да го организираме Конгресот и веднаш после тоа да се закаже Конгрес, таму да се отвори дебата во однос на формирањето на органите на партијата, организационата поставеност и секако платформата за делување на Социјалдемократскиот сојуз во наредниот период.
И благодарам многу за интервјуто. Благодарам на вас. Почитувани, вие го гледавте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.